На денешното рочиште против струшкиот градоначалник Рамиз Мерко за набавката на луксузниот автомобил Ауди А6, вреден 67.000 евра, судот не го прифати предлогот за застареност на делото. Сведокот предложен од одбраната на Мерко, Наде Бојаџиевска, вработена во Државниот завод за ревизија, истакна дека останува во целост на напишаниот извештај, дека нема незаконитост во постапката за набавка на возилото. Со оглед дека веќе претходно беше донесено решение од колешката што го водеше предметот дека не се прифаќа приговорот, бидејќи расправата почнува одново, јас повторно ја донесов истата одлука, бидејќи сметам дека има прекин на рокот на застареност. Од тие причини, расправата ние ја отворивме и почнавме со изведување на доказите. Мерко во предметот се гони за злоупотреба на службената положба и овластувања, а делото за набавката застарува 2028 година. Листата е обемна, меѓутоа не значи дека во целост ќе биде прифатена. И во другите предмети видовме дека имаше обемна листа, меѓутоа јас како судија што раководи со предметот одлучувам дали ќе ја прифатам во целост или не. Со оглед на вака како што е предвидено делото, мислам дека апсолутната застареност е 2028, со оглед дека до 5 години. Така што за сега не постои можност. Судењето пак закажано за денес против градоначалникот Мерко за поставено спомен одбележје плоча на влезот на општинската зграда, со кое според обвинението поттикнал етничка омраза и раздор меѓу жителите на Струга, се одложи. Нина Ритоновска, Сител телевизија.